Контролирани се вкупно 226 возачи, од кои 137 се алкотестирани и кај 14 возачи утврдено е присуство на алкохол, против 16 преземени се мерки по горе наведениот прекршок, односно 16 возачи се исклучени од сообраќај, а на 14 времено им се одземени возачките дозволи и на 16 возачи издадени им се мандатни платни налози за наплата на глоба. Со оглед на фактот дека алкохолот е една од најчестите причини за случување на сообраќајни незгоди со потешки последици, со што доаѓа до загрозување на безбедноста на сите учесници во патниот сообраќај, Секторот за внатрешни работи Штип апелира и укажува на сите возачи дека ќе продолжи со засилени мерки и активности, сѐ со цел спречување и откривање на овој вид на прекршок.